Почитуван претседател на Парламентот на Република Македонија, почитувани пратеници, почитувани колеги министри во владата, за жал имам само 3 минути, има многу што да кажам, но ќе се фокусирам на една работа. Беше спомнат Фени. Господинот Ѓорчев, добро е што шета низ Македонија, но треба да прошета и во Кавадарци и ќе види дека Фени работи. Јас сакам сите да ги информирам дека Фени работи со полна пара од 1 март. И во Фени одат сите на работа. И во Фени сите зимаат плата. И заостанатата плата од октомври е земена. Ама треба македонската јавност да знае како настана Фени. Еве, има едно ливче тука, во кое што во март 2016 година се отпишани 51 милион евра. Со еден ред. Извинете. Вака. Со еден ред. Управата за јавни приходи не нашла за сходно да влезе и ова да го провери. А притоа, кога завршија изборите во декември 2016 година, истиот Фени се обраќа до Управата за јавни приходи да ги праша дали ова бришење на 51 милион евра е оправдано. Господинот Дерковски, кој што во тој момент е директор на Управата за големи корисници, кажува одговор округло па на ќоше, во кој што не знаеме дали е оправдано или дали не е оправдано. Значи, господа, Фени 2 години не поднесува завршна сметка во времето на таа влада. Фени 2 години никој не го праша зошто не поднесува завршна сметка. Фени некој го однесе во стечај. Ама има чесни луѓе во оваа држава што Фени го спасија од стечај. Јас ве охрабрувам да одите да прошетате до Кавадарци. Јас ве охрабрувам заедно да отидеме, господине Ѓорчев, јас и вие, да видите како работи Фени и како може стечај да се обештети 100%, прв во историјата на оваа држава. И јас ви гарантирам дека до денеска дојдоа во Македонија над 50 милиона евра пари од надвор да се обештетат сите доверители. Ќе ги искористам последните 30 секунди само да се обратам на експозето од почетокот. Па вие толку не разбирате економија, што господинот Данев, сакајќи да ме критикува, уствари ме пофали, а тоа не го ни знае. Па он мене ми кажува дека ја должам 20 милиона евра кредити. Тоа не должам јас, јас имам депозити, тоа го кажав во анкетниот лист, должат моите фирми. Но моите фирми, господине Данев, имаат промет над 120 милиона евра. Тие фирми, сега ќе ви објаснам, се ќе ви кажам. Надвор од Македонија, сите, дозволете, тоа е 15% од задолжувањето. Па тоа е, јас, значи, со 15% ги водам фирмите задолжени. Па видете, тоа вие, да, имаше едно убаво време во Македонија кога беше задолжена 20%. Сега е задолжена 50%. Ѓорчев Владимир. Жал ми е што немам повише време.